Почитувани Кавадарчани, денес сум во Кавадарци пред АД Водостопанство Тиквеш да алармирам за два проблеми од областа на земјоделието во Кавадаречко. Првиот проблем се однесува на наводнувањето во Кавадаречко поле, а вториот се однесува на субвенциите. По однос на наводнувањето, до мене стигаат поплаки од земјоделци дека системот за наводнување се управува и се стопанисува многу неодговорно, дека постојат две здруженија блиски на СДС и на ДПМНЕ кои што си играат пинг-понг со водата, си ги вадат само сопствените ниви, а другите се оставени на Божја милост и немилост, чекаат да заврне дожд, ако по некој случај им се пушти вода, тоа им се пуштаат две капки вода и тоа се рачуна како да поминале од редот и секојдневно се пројавуваат дефекти на системот. Вториот проблем е проблемот со субвенциите. Земјоделците пријавуваат дека во подрачните канцеларии тешко наоѓаат вработени, а кога ќе ги најдат, дека вработени се цело време на пауза, кога ќе ги најдат дека системот е паднат и се плашат дека ќе ги испуштат роковите за субвенции. Ова е многу алармантна ситуација, затоа што државниот систем е од суштинско, од пресудно значење по однос на тоа дали земјоделската сезона ќе биде успешна или не. Ако се има предвид дека овој несериозен пристап на државните институции се игра, е буквално играње мајтап со илјадници судбини и со целото производство, ако се има во предвид дека земјоделието е од национален интерес, овој несериозен пристап е престап на ниво на велепредатство и затоа ние алармираме државните институции и Министерството за земјоделие сериозно да се заангажираат за решавање на овие проблеми, во спротивно ние ќе бидеме приморани да го заостриме притисокот.